На само 5 дена до ноември, до кога власта набави газ за потребите на скопските топлани, нема склучено нов договор за наредниот месец. Од ЕСМ упорно уверуваат дека Скопјани ќе имаат парно. Ако не се склучал договор за газ, топланите биле подготвени да работат на дизел, па грејење секако ќе имало во главниот град. За сега комплетна понуда има само Мак Петрол. Се чека на другите заинтересирани да ги докомплетираат понудите. Владиниот советник за енергетика Виктор Андонов вели дека навреме ќе се склучал договор за купување газ, иако времето е се пократко. Побарано во наредните неколку дена, компаниите да достават потребни документи со кои ќе докажат сериозноста на својата понуда. Сериозност за обезбедените количини, договор за техничка соработка, потребни гаранции и по доставувањето на истите, јавноста ќе биде навремено информирана. Така да ви уверувам дека и во текот на месец ноември, топлина за сите граѓани на Скопје ќе има. Во врска со неколкуте илјади компании кои се вратија на регулиран пазар и го оптоваруваат домашното производство, Андонов потенцира дека дел од нив ќе се снабдуваат од ЕСМ продажба, како не би се создал притисок врз цената на струјата за домакинствата. Во овој момент се прават максимални напори домашното производство да биде зголемено, што значи ќе се потрудиме сите дополнителни количини најпрво да бидат обезбедени од домашното производство. Знаете дека една од опциите за обезбедување на домашно производство е и преку работата на ТЕТО. Моментално рек Осломеј не работи. Термоелектраната била во 48 часовен прекин поради пукната цевка. Од ЕСМ уверуваат дека производството на електрична енергија за потребите на регулираниот пазар се одвивало напречено. Преку другите државни електрани, пред се преку двата блока на рек Битола. По санирање на дефектот се очекува рек Осломеј повторно да биде на електроенергетската мрежа од сабота.